Знаете дека на оваа лидерска средба се разговараше за две битни теми. Првата беше новиот контекст формиран после одбивањето на Европскиот совет за одбивање за започнување на преговори со Македонија и Европската унија. И втора тема беа изборите, односно одредување на датум за предвремени избори. Околу првата тема, само да се изјаснам кратко, немаше никаква дилема од никого дека нашиот пат е тој што е. Особено треба да се залагаме, додека не стигнеме до Европската унија, да се залагаме за европски вредности. Тие, имплементација на тие вредности дома кај нас никој не ги брани. Особено владеење на право, образование, здравство, подобар живот за сите граѓани и не мора да бидеме дел од Европската заедница за тие вредности да ги имплементираме во нашето општество. Додека во однос на втората тема, разговаравме принципиелно кога би можеле да се случат предвремените избори. Принципиелно видовме дека многу ни е битно овој парламент да ја ратификува и последниот договор за полноправно членство во НАТО. Исто така и законот за влада требаше да го имаме на ум да се почитува. Ќе треба да имаме 100 дена техничка влада. И затоа дојдовме до еден датум кој консенсуално беше договорен од сите страни и мислиме дека 12 април ќе биде еден ден за сите добар, ќе изгрее ново сонце, особено кај албанците мислиме ќе треба да има промени, долго очекувани, и мислиме дека тоа ќе биде во добробит на сите граѓани и на државата.